Почитувани присутни, почитувана македонска јавност, јас имам 3 пратенички прашања. 2 се поврзани за животниот стандард на граѓаните и едно е од јавен интерес и морам да признам, мене многу лично ме интересира. А одговор од сите верувам дека ќе добијам од премиерот. Пред нецела година за промена на власта затекнавме пепел од држава, уништена од неработење и крадење, со интерес на владата на СДСМ и ДУИ само за лично богатење. Почитувани колеги, почитувана јавност, анализирајќи ги многу од работите, меѓу кои денес, бидејќи животниот стандард е фокус, сакам да ви прикажам еден табеларен приказ од Народна банка на Република Македонија, каде јасно можеме да ги воочиме директните странски инвестиции и со овој табеларен приказ како истите се одвивале во минатото. Почитувани, наглото зголемување од 2024 година, но овие, ќе кажам народно, дупки се од 2023 година. И сега, анализирајќи ги овие директни странски инвестиции во државата за изминатите години, и ова намалување од 2023 година не тера на помислата зошто има толкова пасивност во неработењето на тогашната влада. Одговорот на ова прашање сите го имаме. Додека народот се лажеше со добиваме чист датум, историска одлука на Европска Унија, само што не влеговме во Европска Унија и така натаму, Европскиот совет донесе одлука за почеток на преговори. Ги памтите овие лаги? Едни, што сега не се тука во оваа просторија, се подаруваа и си даваа на собствените деца фирми за производство на електрична енергија, наместо фокус да имаат на нешто друго. Едни, додека во министерствата за време на пауза од играње на фудбал си делеа народни пари на новоотворени фирми од Желино, фокусот не им беше директни странски инвестиции и подобар животен стандард. Но колеги, фокусот исто така и на колегиве кои се тука, дел одсутни во моментов од салава, им беше тој период да се сликаат и соработуваат со криминалци, наместо да ги гонат истите, тие за возврат им делеа пасоши. На други, драго ми е што слушаат, на други преку фиктивни фактури и фирми крадеа милиони евра поврат на ДДВ од управата за јавни приходи. Трети, рекет 1, 2 и 3 и така натаму, скандалите со кинеските вакцини и многу крадење на народни пари, наместо фокусот да биде животниот стандард на граѓаните. Цензурирање на слободната мисла во културата. Афера Броило или пак мотивот за користење на шпионски софтвер за прислушкување во Македонија, набавка на државен имот во вредност од само 1 евро за метар квадратен. Фокусот беше одземање на надлежности на луѓе што се борат за правата на децата. Фокусот беше да се оставаат да водат институции, наркодилери. Фокусот беше Леонардо, наместо НАТО сертификати. Фокусот беше да се создаваат и да се правдаат скандалите во Министерството за одбрана. Сомнителни избори на конзорциуми за Бехтел и Јенка. Лариком Импекс и ред други скандали кои не беа фокус за носење на директни странски инвестиции. Сега, заради тоа неодговорно однесување во минатото на денешната опозиција, денес имаме потреба од многу работа. А меѓу друго, и суштинска потреба од инвестирање во Македонија заради подобрување на животниот стандард на сите граѓани. Минатата 2024 година, како што може да се види од табеларниот приказ на Народна банка, се забележани рекордни инвестиции во Македонија. Премиер, на покана на председателот на Обединетите Арапски Емирати, остваривте посета на оваа држава во Југозападна Азија.
исклучително богата, организирана држава, која е всушност обединета од вкупно 7 емирати. Таму, како што можевме да видиме, ги промовираме можностите и условите за инвестирање во Македонија. Може ли, премиере, да ни откриете? Зашто точно се разговараше на тие средби? Како сте задоволен од состаноците и дали има заинтересираност за инвестирање на компании од Обединетите Арапски Емирати во Македонија? Ова е моето прво прашање. Моето второ прашање е повторно поврзано, како што кажав и на почетокот, со животниот стандард на граѓаните. Со мартовската плата, исплатена во април, значително се покачија платите на вработените во здравството, образованието, безбедноста, а се исплати и линеарно покачување на пензиите на пензионерите од 2500 денари, што значи за изминатите 6 месеци беа вкупно исплатени на пензионерите 5000 денари повеќе. Моето конкретно прашање е: колку пари се обезбедија од буџетот за ова покачување? И дали се има во план ова покачување да продолжи, со што би се подобрил животниот стандард на граѓаните? Моето трето прашање, за жал колегите од Левица не се тука, ама верувам дека ќе имаат можност да слушнат и да видат. Многу пари гледаме и слушаме се трошат. Од она што јас го гледам е луксус во облека. Овде на говорница, колеги, да ве подсетам, печати се удираа со скапо купени кондури, кои секој месец се купуваат и во различни бои ги има колегата Димче. Па колегата Димче, гледам, вози и луксузни автомобили. Јас судам сега, изборувам за она што го гледам, колеги. Први да се запознаеме со тоа што го гледаме. Луксус на секоја страна. Она што го гледаме исто така, дека дел од колегите кои се возеа театрално со автобус, дел оправдано зашто тврдат дека немаат возачки дозволи, сега ги гледаме истите со такси се возат. Сега, истите тие, и за нив имаме слушнато дека имаат имоти во Грција, имаме слушнато и сомнителноста оди до таму заради недоставување, внимавајте, на анкетни листови на време, и затоа сомнежот се јавува. И покрај овој луксус што го гледаме, кога ќе ги видиме, бидејќи не често се на работните тела и на седниците присутни, тоест доаѓаат само за театар да направат, влегуваат од предната, а одма заминуваат од задната врата. На оваа говорница, овде, почитуван премиер, објавивте дека Левица купила деловен простор во центарот на град Скопје по багателни цени. Квадрат за 721 евро. А таа цена на пазарот е повеќе од 2000 евра за метар квадратен. Сакам да знам и македонската јавност да знае докаде е работата на надлежните да го испитаат случајот. Дали имате информација докаде е случајот со ова фамозно богатење на Левица и низините припадници? Ви благодарам.